Уште пред да се појави моќно најавуваната и желно очекуваната иднина, генерацијата на Мерцедес CLA предизвикува бурна реакција, бидејќи ќе има мотор произведен во Кина. Тој до германската спортска лимузина ќе стигне како дел од соработката со Рено, кој веќе го има реорганизирано своето производство на агрегати со внатрешно согорување во заедничката компанија со Џили. За да се осигура дека сѐ ќе биде во ред, Мерцедес има учествувано во неговиот развој, така што на купувачите им останува само да бидат задоволни со неговите 250 коњски сили. Покрај со овој агрегат, идната генерација на CLA треба да биде понудена и во плагин и чисто електрична верзија, а во план секако се и AMG модели.